Само една грешка и сирењето исчезна. Гавранот и лисицата. Во една шума, високо на една гранка, гавранот држел парче сирење. Под дрвото поминувала лисица. Кога го видела сирењето, застанала. Се потсмевнала. Веќе имала план. „О, гавране, колку си убав,“ му рекла таа слатко. Гавранот се исправил, станал горд, уживал во пофалбите. Лисицата продолжила: „Твоите пердуви се прекрасни, сигурно си најубавата птица во шумата.“ Гавранот уште повеќе се воодушевил. Се чувствувал важен и посебен. Лисицата додала: „А сигурно имаш и најубав глас. Би сакала да те слушнам како пееш.“ Гавранот сакал да се покаже. Го отворил клунот и „Гра, гра!“ загракал гавранот. Сирењето паднало. Лисицата веднаш го зграбила и побегнала низ шумата. Гавранот останал без зборови и без сирење. Поука: Не верувај на празни пофалби. Понекогаш зад нив се крие измама.